Продолжува хуманоста на општина Газибаба, помагајќи секому кому тоа му е потребно. Уште еднаш детската клиника доби донација од 28 јоргани и 30 перници. Со ова продолжува континуираната соработка на локалната власт со оваа здравствена клиника. Целта е да дадеме придонес за подобрување на условите во детската клиника, рече градоначалникот Тони Трајковски. До сега имавме неколку успешно заеднички реализирани проекти. Денеска сме овдека присутни во детската клиника. Целта на денешниот настан е донацијата која што обезбедивме. Тоа се 28 јорганчиња и 30 на перници со вредност од околу 50.000 денари. Значи, ова се средства кои што Обштината во изминатиот период ги собра од одредени културни активности, донации што ги организиравме. Целта е да дадеме придонес во подобрување на условите во детската клиника. Во разговор со директорката, во континуитет Обштината излегува во пресрет и обезбедува одредени донации. Доктор Аспасија Софијанова, директор на клиниката за детски болести, заблагодарувајќи се на Обштина Газибаба и лично на градоначалникот Трајковски за несебичната помош и придонес за подобар и поквалитетен престој на младите во оваа клиника, ги повика и останатите општини да го следат примерот на најхуманата општина, која секогаш наоѓа начин да помогне. Јас исто така би сакала да упатам апел. Ова општина е единствената до сега која прояви оваа иницијатива и веќе две години ги правиме овие акции и се чувствува таа промена. Посебна благодарност до градоначалникот кој несебично тоа го прави и во нашата заедничка соработка можам да кажам дека треба да биде пример и за останатите општини колку значи една мала, да кажеме, донација, независно колку е таа мала, е толку голема за нас, а радоста што ја предизвика вчера кога ја донесоа донацијата не можам да ви објаснам на лицата на насмеаните дечиња кои сепак ќе можат, пак ќе кажам, да го направат престојот нивен во болница малку по-комфортабилен. Обврската на локалната самоуправа е да работи за подобри услови на граѓаните, а тоа се потврдува и во реалноста со вакви хумани потези.